Добро вечер и добре дојдовте во отвореното студио на телевизија Нова. Темата на вечерашната дебата е се менува ли трендот, стануваат ли се почитани македонските автори во пресред на одбележувањето на Светскиот ден на поезијата, тоа е 21 март, и во пресред на сајмот на книгата. Пред повеќе од три децени, величината во македонската литература, големиот Блаже Конески, ќе рече: единствената татковина на македонците е македонскиот јазик. Најзаслужни за негување на македонскиот јазик се секако македонските писатели, а вечерва во студиото на телевизија Нова се едни од најчитаните македонски автори, што ми особено чести задоволство, нели, што се наши гости. Па да ви ги представам соред. Од мојата десна страна, Елена Пренџова, која е заслужна за популаризирање на слемот во Македонија, а воедно нема представувано и на повеќе слем превари широм светот. Би го споменала твојот најголем успех во Белгија, Елена, член на Друштвото на писателите на Македонија. Коста Петров, кого се гледаме на врвот, го искачи на врвот, а сите останати изданија му овозможија. Му овозможија само да остане таму. И од мојата лева страна, Вера Калин, прогласена од Народната и Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски за најчитан автор изминатата 2016 година. И официјално добро вечер и добре дојдовте во студиото на телевизија Нова. Добро вечер. Хвала на покана. Јас би започнала со на вечна дилема. Дали поетите се создаваат или се раѓаат? Што мислите вие? Повелете. О, дефинитивно се раѓаат. Талентот е една база, една основа на која што понатаму се надоградува личноста на поетот. Меѓутоа, јас кога говорам и кога ме прашуваат за поезијата, секогаш велам дека талентот за пишување поезија е исто онолку благослов колку што е и проклетство. Инспирацијата или поетскиот зародиш што тлее во натре во творецот или во жената творец, секогаш се однесува како еден вид на рак кој додека не биде исфрлен надворот од авторот или од авторката, чини лошо. Тоа многу го дискутираат античките филозофи и поети, кога не даваат многу простор за поетите, освен дека е, нели, Божја дарба. Така што конкретно за поезијата, кога станува збор, сметам дека навистина е пред се талента, потоа што и да е друга, дали надоградба, дали начитаност од областта на книжевноста, дали ораторско говорништво, дали интерпретација. Меѓутоа, основата е талентот. Така што, ако мене ме прашате, јас да, ја застапувам тезата дека поетите и поетесите се раѓаат. Коста? Па ја не сум поет, меѓутоа од писателска гледна точка. Сметам дека секој од нас има некаков уметнички талент во себе, меѓутоа можеби не се сите доволно храбри да седнат и тоа и дисциплинирани пред се да дојдат и тоа да го напишат. Сметам дека луѓето пред се сите имаме интересни приказни. Некои од нас ги преточуваат тие приказни во поезија, во книга и така натаму. На некои за жал стануваат нели напишани по компјутер и лаптоп и така натаму. Меѓутоа, јас сметам дека ако во себе го имате, ако сакате нешто да споделите со другите, мислам дека преку книга, преку поезија, тоа е најдобар начин, бидејќи на еден начин презентирате својата приказна, меѓутоа и дозволувате на читателот сам да ја креира приказната од тоа што ќе го прочита. Јас би рекла дека се создаваат од друга страна, затоа што сметам, јас го застапувам на мислење дека е техне целата таа работа, дека е пред се одредена вештина која што може да се научи. Талентот може би е одредена основа, некои се раѓаат со поголем талент, некои со помал. Меѓутоа, сметам дека сите ние сме родени така што знаеме да раскажуваме приказни. Јас зборувам како прозаист. Сите ние раскажуваме што ни се случило вчера, завчера, предходната година. Само прашањето дали тоа ќе успееме да го преточиме во вистинска приказна со ликови доволно интересни, значајни за нели одредени читатели да се поврзат со нив. Така што сметам дека во пишувањето е потребно дефинитивно многу работа и многу труд за да се стигне до она нели свое највисоко ниво. Талентот некои го имаат, некои го немаат, ама писател може да стане секој со труд. Скептични сме како народ, не знам колку ќе се согласите со мене, па дури кога е во прашање и уметност. Уметниците, без разлика од која област, треба прво да се докажат надвор, па да бидат признати нели овде од читателската публика во конкретниот случај. Меѓутоа, во последниве години, како да се менува трендот, како да успеа домашните автори да се наметнат над странските, се согласувате ли со ова?
Ние се да чекамо на прво. Да, окей. Имаме редост. Да, да, повелете. Па, да, многу ми се допега темата како што е поставена. Мислам дека навистина има многу простор за дискусија и истовремено и многу гледишта за нели кое што кои што би одговарале на како одговор на, на тезата. А јас најпрво би започнала со она теорија на мали и на големи народи, на мали и на големи книжевности, на мали и на големи јазици и слично. Па добро, нема мал човек, нема мала тага, мала така. Среќа, па ниту мали и голем народ. Меѓутоа во теоријата на книжевноста постои тоа како термин мали и големи книжевности, нели? Се тие се спротивставени едни кон други. И факт е дека тие мали, нели, затоа и ги употребив едно време наводниците, тие мали книжевности секогаш гледаат да приклонат кон, кон големите и секогаш големите им се некаков одреден репер или пркос. Така што ако станува збор за конзумирање на, на книжевноста, за читање на, на, на книжевноста, секогаш е... Секогаш, да. Е нормално, е вообичаено прво да бидат нели во предност оние кои што доаѓаат од големите, од големиот пазар, да кажеме, книжевен пазар, па дури потоа да се прибегне кон, кон домашниот пазар. Нормално доаѓа периоди кога тие работи се балансираат и се стремиме сите кон тоа. Меѓутоа има еден друг аспект тука кој што сметам дека треба да се спомене, е тоа што во последно време современата македонска книжевност зема еден дивергирен правец од она што порано беше како поставено како книжевна норма. Тоа не се однесува само во поглед на формата на делото, се однесува и во поглед на содржината на делата. Така што во последно време современите, особено младите современи автори и авторки, пишуваат современо и ги прифаќаат современите тенденции и пишуваат, како да кажам, по приклонето кон големите, кон оној стандард што го поставуваат големите култури. Така што ако доскоро беше нели тренд да се прават филмови, да се пишува за конкретно за нашата македонска историја, да кажеме, во поново време младите современи автори и авторки прифаќаат некој тренд кој што е малку поунивержален, кој што е излезен надвор од нашиот локален контекст, конкретно историски, да кажеме, и прифаќаат трендови кои што нели се популярни воопшто на глобално ниво и пребегнуваат нели кон некои жанрови кои што можат полесно понатаму и надвор да бидат извезувани, а тоа нормално е попривлечно за некоја млада генерација читатели и читателки. Куста да им дадеме предност на дамите, Вера, кој е твојот рецепт, што го направи Бездомникот со Златен часовник најчитана книга за 2016? Па не можам да кажам дека постои одредена ета така шема за тоа како да ви стане книгата најчитана, иако се обидував и веќе признавам да изгуглам нешто околу таа тема. Мислам дека пред се треба приказната која што излегува од вас да биде она која што вие вистински сакате да ја раскажете и сметате дека можете да ја раскажете на ваш, ето така да речеме, поинаков начин, да се издвоите од останатите. Тука морам да се сложам со Елена дека во последно време се повеќе и повеќе има современи теми и сметам дека луѓето каде и да се наоѓаат без разлика на тоа дали се тоа поразвиени или понеразвиени земји, сепак се... Во нивните животи се присутни истите дразби од околината, технолошкиот напредок, таа нели филмска генерација, кога сме навикнати се да гледаме пред нас нели како се одвива на сцена. Така што ете се обидов да го направам повизуелен Бездомникот, дури доста коментари беа насочени во тој контекст, дека сцените се доста визуелно представени, некои сметаат дека е направен по шаблоните на по филмски шаблон. Тоа може би беше така, бидејќи во тој период читав многу книги за тоа како се пишува филмско сценарио. Да речеме дека ги користев тие маркери за најлесно да ја прикажам приказната на начин што е прифатлив за читателот. Каде и да се наоѓа, не само во Македонија. Така. Косто обично се вели дека залудно е да се чита книга ако не се извлече на крај поента. Во твоите книги има милион поенти и доколку сакаат читателите секако да работат на својот личен и професионален развој, би им ги препорачала твоите книги како прирачни кои би требало постојано да го имаат во џеп. Што сметаш ти по ова прашање? Овака, јас да треба ли да се следат оние светски трендови на пишување книги? Види, јас сега малку од по бизнис аспект би сакал ова да го објаснам.
пред можеби пред 7-8 години нашите издавачки куќи одеа на сигурна варијанта, што се чита во најпрво во нашиот регион, а потоа што е светски хит ќе го преведеме и тоа сигурно ќе помине кај нас. Односно, можеби не беа толку спремни на ризик. Бидејќи вистината е дека пред 5 години најчитаните книги так беа нели преведени или српски верзии се купуваа од книгите. Јас се сеќавам и кога го правив првиот разговор со мојата издавачка куќа за мојата прва книга, и они беа скептични. Па не знаеме дали ова ќе помине, па луѓето тебе не те знаат, па ова ќе биде преголем ризик за нас и така натаму. Заеве сега после 5 години или се гледаме на Врвот, има своето 11-то издание. Мислам дека и друштвените медии целиот процес го прават многу полесен. За ако си, нели, ако имаш автор, ако си автор, ако имаш книга, информацијата многу попрзо да ја споделиш, нели, што повеќе луѓе да допре со твојата порака. Меѓутоа ќе кажам и дека со друштвените медии, со растот на друштвените медии и така натаму, на еден начин се смени и начинот на кој што функционира издаваштвото и книгите и така натаму. Може би е добро, може би е лошо, меѓутоа не е веќе доволно само да ја напишеш книгата. Односно, да ја објавиш, да направиш една мини промоција и така натаму. Живееме во свет каде што ти треба континуирано да ја промовираш книгата, дали тоа ќе биде преку цитати, преку гостувања. На крајот од денот сметам дека секој издавач куќа треба да направи добра стратегија за промоција на книгата, бидејќи кај нас сите сме свесни, можеби 10-15 книги се промовираат во еден ден на секаде низ Македонија, меѓутоа колку од тие книги допираат до читателите. Така. Не е само да ја напишеш книгата, значи каква стратегија ќе имаш за промоција, каква дистрибуција ќе имаш. Дали книгата ќе може да се купи од дали ќе може да се изнеме од библиотека, дали ќе може да се купи во книжари, дали ќе може да се купи на секаде низ Македонија, дали ќе можеме од бензинска да ја купам и така натаму. Повеќе фактори го прават успехот на книгата, не е само темата, односно продуктот е најважен, бидејќи ти може да направиш супер промоција, а никој да не ја купува книгата или да се издаде книгата, едноставно да не купува. Во секој случај не може да се занемари суштината. Формата да, меѓутоа суштината оно што е. Суштината мислам дека не е, за жал можеби, единственото нешто што го сликува успехот на. Е како да се придобие читателската публика? Тука се наметнува токму тоа прашање. Па ја веќе пофалам мојата колешка, бидејќи иако е во друга издавачка куќа, следаме ќе подолго време и начинот на кој што незината книга беше промовирана, се градеше моментумот преку видеоклипови, преку објави и тие што ја следат, вака сите чека кога ќе излезе книгата, кога ќе излезе книгата. Мислам дека е многу важно да се билда тој моментум и се разбира книгата да ги задоволи очекувањата кои што се презентирани во промоцијата. Тука јас би се надоврзала, фала многу за пофалбата. Ние, јас кога отидов во мојата издавачка куќа, им кажав, јас сакам да издадам книга, не сакам таа книга да седи на полица. Затоа што знаев каква е ситуацијата со македонските автори во тој период, не беа премногу експонирани. Коста беше, Марија беше во три. На други места немаше, така да речеме, попродавани македонски автори. Јас пишувам сосема различен жанр на приказни. И кажав дека јас не сакам да бидам како останатите автори во таа издавачка куќа, дека сакам книгава да добие светски третман, како што добиваат светските бестселери, да добие мојата. Тоа и се случи. Се согласувам дека дефинитивно мора во моментот кога писателот престанува да биде писател, кога ќе го напише своето дело и решава да го даде на публиката, мора да се подчини на читателите и да стане едноставно дистрибутер и некој кој што ја нуди својата книга. Сега не тоа баш она, нели, директно, ама во секој случај мора да бидеме тука за читателите. Сметам дека она што во моментов се менува кај македонските писатели е тоа што стануваат подостапни. До сега сите се бранеа на она дека создаваат уметност и уметноста треба да стигне до своите читатели, а за мене тоа е многу надмено, затоа што ние живееме во едно капиталистичко општество каде што потрошувачот е секогаш во право и ние сме во нели служба на потрошувачот. Така што ете да речеме дека првично книгата стига до потрошувачите, до своите читатели, како вие ќе испромовирате понатаму, како ќе заживува најмногу од човек на човек, доколку се задоволни читателите се прекажуваат. Ама првиот чекор мора да се направи. Мора луѓето да знаат дека книгата се издала, дека книгата постои.
Елена Пренчова е добитник на наградата Даница Ручиге, што традиционално секоја година ја доделува писателската асоциација во чест на поетисата Даница Ручиге, а токму Елена Пренчова минатата година ја доби оваа награда за најдобар автор, кога станува збор за поетисите. Елена, како да се доближи поезијата пред се до читателската публика, затоа што кога е во прашање поезијата, мислам дека тука послушате поголем скептицизам. Ова морам да реагирам, бидејќи се уште сме на почетокот на годината. Јас се добив наградата 2015 година, а Гордана Михајлова Бошнакова ја доби 2016, а 2017 се уште не е во тек. Не знам. Навистина не знам. Јас не мислам на тоа. Значи, има нешто што во филмската уметност се нарекува филмска продукција и што се нарекува филмска уметност. Истите состојби можеме да ги пресликаме и во книжевноста и во било кој нели друг уметнички или квази уметнички домен. Постои книжевна уметност и постои книжевен пазар, нели? И сега тоа се сосема различни работи. Тоа исто како нели не знам политиколог и политикант, музичар и музикант. Јас пишувам поезија. Од старт мојот домен е херметички. Јас немам читателска публика, јас имам само читатели и читателки. Јас немам целна група, да кажеме кон која што целам, па и дури да ја проширам, туку едноставно имам некој одреден тип на луѓе кој што е затворен, може би е потребно да биде компетентен читател или читателка и треба едноставно да допре нели до нив за да посегнат тие по поезијата. Така што не се одвиваат тие работи во доменот на поезијата така. А Костас напомена дека има 11 изданија во поезијата, во доменот на поезијата си пресрекен или пресрекна ако издадеш и второ издание. Затоа што мислам кругот на читатели и читателки е лимитиран. Така што не би целела јас да кажеме кон помасовна читаност во рамките на поезијата, можеби повеќе би приклонила кон она што јас го нарекувам слем да кажеме. Односно што се нарекува слем, тоа е перформативната уметност. Тоа е нели пред се поезија, меѓутоа не нужно поезија, која што е перформативна и изведувачка. И тоа е еден начин на кој што херметичната поезија и поинаков тип на поезија може да допре до поголем аудиториум. Колку си задоволна ти самата од себе? Успеа ли слемот да го популаризираш во Македонија и каков е фидбекот? Успеавме. Значи не бев една, никогаш не е тоа процес на само една личност. Може би иницијатор. Така, имаше тим нели со кој што соработувавме и соработуваме и ги правевме тие слем настани. Во последен период малку тие замреа, затоа што едноставно сметавме дека ете ние тоа што го кажа ти Александра, ние достигнавме одредено ниво и сега понатаму го пуштивме слемот сам да си се пробива како што нели така му доаѓа природниот тек на нештата. Мене ми е следниот чекор во слемот ми е не толку многу да се популаризира, ние веќе имаме изградено одредени луѓе кои што нели го сакаат и го слушаат слемот, навлезени се, знаат, разбираат што е тоа, бидејќи секоја знаете е тешко кога некоја новина ќе влезе од почеток од нула некаде. Ние имаме одредени луѓе кои што доаѓаат на тие наши слем настани. Она на кој што моментално сега работам е да издадам слем антологија во која што ќе бидат застапени најуспешните слемери и слемерки. Го кажувам тоа најуспешни, целејќи кон тоа дека ние правиме слем над превари, што значи дека секогаш има некој победник или победничка на тие настани, така што сакав да ги соберам на едно место и сметам дека со таа слем антологија во која што ќе бидат застапени одредени автори, ќе се покаже дека навистина слемот сега има рамноправен статус со другите уметности во Македонија. Елена, би те замолила за пошироката јавност. Ние се разбираме нели слем што е, меѓутоа ајде да објасниме за да знаат сите за што станува збор, која е целта на слемот всушност. Многу ми се допаѓа како говориш и зборовите што ги употребуваш, се гледа дека ја разбираш тематиката. Точно, ние слемот не го дефинираме, ние го објаснуваме слемот. Највеќе со цел за да не одредиме правец кој што понатаму слепо луѓето ќе го следат, туку сакаме да направиме некој нели разноликост во доменот на слемот. Значи, пред се слемот е авторски текст
кои што авторот или авториката ги интерпретира на сцена. Меѓутоа, при тоа не користи ништо. Не чита. Не чита. Пожелно е да не чита, не е дека не сме, меѓутоа пожелно е да не чита, бидејќи тоа е нели перформанс, така што кога се обраќате некому, сепак подобро е нели таа директна комуникација. Е така точно, да не биде прекината со листот хартија пред ни. Така што задолжително треба да биде авторски текст и треба да биде перформативно изведен. Значи тоа не е рецитирање поезија, меѓутоа од друга страна не е ни кажување драмски монолог. Туку е буквално перформанс кој што е оставен на желбата и на способностите на изведувачите и изведувачките. Забавен е, навистина е забавен, дури можам да кажам и комерцијален. Ние се уште немаме стигнато до оној степен како на Запад, кога за слем настани и слем надпревари, луѓето буквално навистина плаќаат билет како да одат во театар. Меѓутоа, задоволни сме со посетеноста, особено затоа што вие знаете дека неколку години ние настапувавме надвор од Скопје и ние имаме направено значителен број на слемови во различни градови во Македонија, поголеми или помали. Ние не сме организирале во светот, сме организирале во Македонија. А меѓутоа, од една страна која ќе се каже дека навистина има некои места каде што културно нели не се инвестира во нив, има одредени градови кои што нема кино, немаат или немаат разработено културни центри, ние и таму сме правеле слем, така што и сме собирале публика, така што навистина е за успех. И сметам дека има иднина за слемот во Македонија. Така и одличен начин да се афирмира македонската поезија во светот, бидејќи не престануваше на меѓународен слем надпревар во Белгија. Тоа беше скромната му. Така, да, тоа беше европскиот слем надпревар. А можно е да одам на светското првенство што ќе се одржува во мај, меѓутоа се уште неизвестни се работите околу тоа. Бевме 20-ти на земји кои што се надпреваруваа на европското слем првенство. Ме прашуваат на кој јазик сум интерпретирала, еве ќе го кажам тоа, значи како оди начинот, секој се интерпретира на својот мајчин јазик, а во позадина има видеобим, да, превод најчесто на англиски, така што токму повторно се навраќаме кон перформативноста, значи и покрај тоа што не го разбираат јазикот на кој што говориш, може да го читаат, ама битна им е таа интеракција. Така, значи не само поезијата, туку и македонскиот јазик си ни го афирмирала. Меѓу другото, да. Так. Само би реплицирала додека не преидаме на темата, баш го читав твојот есеј на страницата на Друштвото на писателите како да се биде поет, каде што зборуваше за книжевната продукција и книжевната уметност. Морам да кажам дека ми се допадна многу, ама не се согласувам и сметам дека тука генерално проблемот настанува во Македонија затоа што ги исклучуваме двете нешта, едното од другото, дека она што популарно се нарекува комерцијала, односно е комерцијално успешна на пазарот, не може да е уметност. Сите знаеме за, не знам, Маргарет Атвуд, Милан Кундера, Тони Морисон, сите се милионери од својата, токму од својата книжевност, а се и популарни, односно се книжевно вреднувани. Така што би рекла дека не е проблемот во тоа дали се создава уметност или не се создава уметност и дали постојат дела кои што се вредни уметнички и се продаваат, постојат дела кои што не се продаваат во такво време живееме. Ама сметам дека се е доставот кој што го имаме. Например, конкретно и во поезијата, мене ми е јасно дека нема толку многу читатели, ама би го зела за пример Јосип Коцев, кој што е премногу популарен на социјалните медиуми. Моите пријатели кои што не читаат поезија, го читаат него. Не затоа што има, например, еквивалентно добри поети како него, само што е по-експониран во јавноста, да речеме. Така што сметам дека она која што ние го размислуваме за книжевноста, за конкретни краткиот расказ, го има истиот проблем како и поезијата, според мене, не е толку популарна форма, е затоа што ни се потиснати некои, ни се вметнати некои размислувања дека тоа е досадно или несватливо и токму е во слемот, например, е еден од начините тоа да се популаризира. Јас прв пат, јас не читам поезија. Твојата колешка Афродита, кога ми пушти една слем изведба, тоа беше за мене неверојатно и одма седнав да најдам и останати начин поети. Да се доближи до публиката. Така, да. Мислам дека популаризацијата на нештото, доколку е уметност, сметам дека како автори ја имаме таа должност да ја доближиме до публиката, поради тоа што најдобро се бориме со нештата, конкретно ако е тоа тука комерцијалата, ако сме отнатре. Зошто некој кој што не е вреден да е попродаван од некој кој што вреди само затоа што тој не е доволно експониран.
веќе ми сигнализираат од режија дека време е за реклами, а веднаш потоа продолжуваме со нашата тема на вечерашната дебата во отвореното студио на телевизија Нова. Се менували трендот, стануваат ли се почитани македонските автори, успеали на некој начин да се наметнат над странските? Семенували трендот, стануваат ли се почитани македонските автори во однос на странските? Темата на вечерашната дебата на отвореното студио на телевизија Нова. И веќе подсетам, гости вечерва се Елена Принџова, Коста Петров, Вера Калин, сите во секој случај еминентни, признати во својата област и би рекла едни од најчитаните современици. Моето следно прашање е дали е пресудна уметничката вредност за едно дело да се чита? Се ја, ти не. Доста зборуваа жените во студија. Па и да и не. Мислам, јас би зборувал од моја гледна точка. Ја не ги пишувам книгите мои со цел да, не знам, да бидам виден као писател или некој такви рафти. Но останува ја пишувам книгата, бидејќи сакам да ја споделам мојата приказна. Која на некој ќе му користи, може би, во иднина. На некој ќе му користи. И... Многу е тешко да се дефинира што е уметност, а што не е уметност. Мислам дека, за жал тоа секаде се случува, не само кај нас. Кога веќе зборуваме нели, за тоа дали се читаат македонски автори, кога не се чита македонски автори, македонска, така да кажам, литературна авангарда, велеше дека не се читаат македонски автори. Сега, кога сите издавачки куќи рекордно продаваат книги од македонски автори, постои некој мислење дека овие македонски автори кои што сега се продаваат ја намалуваат вредноста на македонската литература и така натаму. Ти се чувствуваш дека се изложа на критика токму поради тоа? Па, лично мене таа критика не ми смета, меѓу тоа е некое јавно мислење кое постои дека да, се читаат македонски автори, меѓу тоа тоа не се автори кои што не знам, ја збогатуваат, го збогатуваат македонскиот литературен свет. Меѓутоа на крајот една работа треба сватиме дека читателот решава што ќе купи, а што не. Ние можеме да ја напишеме книгата, можеме да ја спромовираме. Меѓутоа, на крајот читателот оди во книжара и тие тешко заработени 100, 200, 300 денари ги троши на книгата што тој сака да ги потроши. И пак ја кажам, со расто на друштвени медии, со тоа како што се менува светот, јас сваќам дека и литературата која што ја во моментов ја пишувам, да, таму може би во моментов е тренд. Зошто е тренд? Бидејќи живееме во стресно време. Сите поминуваме низ исти проблеми, како анксиозност, неуспех и така натаму. Едноставно, овие книги на луѓето им даваат мотивација да продолжи понатака. Дали имаат уметничка вредност? Може би не. Меѓутоа, не се напишани да имаат уметничка вредност. Напишани се да им помогна на луѓето, да сватат дека без разлика колку негативни работи не се случува, дека животот е убав и дека треба да ги пронајдеме тие убавини. Така. Битни се нели сите оние украси и стилски фигури, меѓутоа генерално во суштина најбитна е содржината, да. Приказната или главната поента која сака да ја пренесе авторот. Делумно верани одговори претходно, но еве да слушнеме. Па сметам дека треба да имаат вредност. Критичарите и читателите најчесто имаат многу различни мислења. Убаво е доколку книгата има неколку слоеви. Еден за оној необразован, да речеме, неук читател кој што само сака да прочита добра приказна, втор слој за оној кој што е малку поподкован, да речеме. Еве конкретно со моите книги, за моите книги кога зборуваме, јас според мене втората моја книга Ловци на светилки има поголема уметничка вредност од првата, така и со критичарите истото го мислат. Од друга страна, комерцијално поуспешна е првата книга затоа што се работи за приказна, пред се за роман, втората се раскази. Да речеме дека јас се обидувам да вметнам уметничка вредност, колку што е можно нели за моето досегашно писателско и животно искуство. Се надевам дека тоа нели ќе продолжи во иднина. Јас гледам да се надоградувам и од секогаш сум сакала да пишувам за секој читател. Нема да лажам, зборовите од критичарите мене ми значат што тие ќе кажат и пред се затоа и се консултирам со одредени нели да речеме еминентни личности од нашата книжевност за дали е доволно добро. Но сепак се што читателот сака да прочита, како што рече, Коста е приказна која што ќе допре до него. Тоа не мора секогаш да значи дека тоа е приказна која што има уметничка вредност. Убаво е доколку нели тоа е таква приказна, но сепак свесни сме дека едни од најпродаваните книги во светот не се ништо, ете така, не се некоја уметност. Да, Елена?
Го делиш мислењето? Да, генерално да. Сакам да напоменам дека професорот естетичар Ивица Џепаровски, неговиот исклучителен докторат за уметничкото дело, нели сума сумарум говори дека за да едно дело навистина биде уметничко дело, потребно е да има естетска вредност. Некоја одредена естетика натре. Тоа што се однесува нели за уметничкото дело. Е сега нормално е секој да пишува од своето лично искуство. Тоа е генерално познато меѓу писателите и писателките дека не можеме да пишуваме нешто што не сме го доживеале директно или индиректно. Нели до нас е, до нашата личност, до нашиот капацитет, до нашиот талент, до нашата желба како тоа ќе го представиме и ќе насочиме. Сега судот нормално најчесто доаѓа од критичарите и критичарките и од читателите и од читателките. Тие работи некогаш се истомисленички, некогаш не се истомисленички, меѓутоа не значи дека едниот и другиот суд не се се грешни или не се компетентни. Јас генерално говорам дека треба да го кога судиме за некое дело, судиме нели, не сакам да го пеџоризирам, тоа не во негативна смисла. Секое дело е подложно на критика. Така, факт. Нормално. Сакам само да кажам дека не треба да тргаме од нашата личност дали тоа дело ни се допаѓа или не, туку навистина да гледаме малку пообјективно, бидејќи ако нешто не ни се допаѓа по дефиниција не значи дека не е добро, и ако така. Нешто ни се допаѓа по дефиниција не значи нели дека е добро. Меѓутоа во секој случај секое дело мислам дека вреди кога ќе допре барем до еден или до една читателка или читател. Оскар Вајлд има една многу убава изрека во една од неговите драми, кажана уште многу векови пред неколку века, кажува дека современиот човек, тогашниот, а тоа важи и за денешниот, ја знае цената на сеа вредност на ништо. Така што ако се додека се движиме во тие параметри, малку тешко нели ќе ги објективизираме и ќе ги разграничиме тие две работи. Со кои проблеми се соочуваат најчесто авторите, особено ако зборуваме или за автори кои припаѓаат на новата генерација, современи автори? Јас не сум баш компетентна да одговорам на ова прашање од причина што искрено јас не се соочив со некои големи проблеми. Мене патот до мојата публика и воопшто издавањето ми течеше многу лесно, отидов во издавачката куќа, сакаа да ме поддржат. Ме поддржаа, ми ја дадоа преголема и дистрибуција и маркетинг и морална воопшто поддршка и професионална. И читателите ме прифатија. И тоа. Звучам нескромно кога го зборувам, тоа знам, едноставно така беше. А од друга страна имам многу пријатели кои што се соочуваат со проблеми со финансиски средства, дали издавачот не сака да ги поддржи, па мора да бараат спонзори, не може да ги најдат своите читатели, не ја добиваат потребната маркетинг поддршка, така што сметам дека за вакви субјективни теми нема некој рецепт, ете така да речеме. И не значи дека јас ако до сега не сум се соочувала со одредени проблеми, дека нема тоа така да биде виднина. А мене патот ми оди прилично лесно, ете и преводот прв го добив, буквално 3 дена по излегувањето на книгата го подпишав договорот. Не знам до што е, дали е до среќа, дали е до... Не знам до што е и не би знаела да одговорам на ова прашање. Коста, што вели твоето искуство? Па искрено, ја исто тоа ќе го кажам, дека апсолутно сум немал никакви проблеми. Работам со една одлична издавачка куќа која ги поддржува сите мои луди идеи, меѓутоа знаат и да кажат кога, нели, да ме вратат малце во реалност. Меѓутоа ние имаме таа среќа. Она што би ми го препорачал на луѓето кои што пишуваат е без срам да им придат на издавачките куќи, па дури и да бидат досадни. Тоа е рецептот без срам, тоа е рецептот без срам, доколку видат во вас дека сакате. И мора да сфатите дека секој издавач куќа во текот на денот добива 20 до 30 предлози за книга, поезија и така натаму. И некогаш мислам дека треба да бидеш и малце досаден и упорен за да го прочитаат тој мејл, бидејќи реалност е дека не може да ги прочитаат и не верувам дека ги читаат сите мејлови. И јас исто тоа го направив. Тотално ме поддржава. Верувам и доставот понекогаш на авторот и тоа колку авторот верува во своето дело, колку сака да го промовира, колку издавачот ќе види дека авторот би вложил, исто како. Затоа што не може вие да дадете книгата на издавачот и да седите мирни, тој се да направи. Не се, тоа е соработка и тоа е двострана комуникација која што мора да се одвива. И за да биде ете така да излезе како што излезе во нашиот случај,
мора човек едноставно да верува во она што го прави и да биде упорен. Па добро, зависи каква приказна имате да понудите, не? Сакам да додам и дека денеска во принцип е многу полесно, да кажам, пред 30-40 години. Да. Може вие сами да издадете книгата и да разговарате со издавач кој ќе за дистрибуција. Има и онлайн верзија на книгата, нели има сега специјален македонски портал каде што книгите се стават во PDF и така натаму. Постојат канали. Некои луѓе започнуваат и на друштвените медии и градат публика, издавачката куќа, нели, ги следи тие луѓе, дека има по 50-60 илјади фанови кои ги следат, и издавачка куќа самата им пријага и така натаму. Едно не од некој издавач куќа не е крај. Мислам дека на крајот од денот навистина упорноста е таа што и друга работа е, ако имаш на социјалните медиуми, не знам, 30-40 илјади луѓе што те следат, па зар е важно да имаш испринтано книгата како книга и да кажеш, еве, ја имам книга издадена? Па не би се согласила баш со тоа, затоа што па сметам дека в социјалните медиуми, тоа што го имам забележано, конкретно дека ние сме генерација на кликачи, да речеме, и сите оние кои што ќе стиснат лайк на вашата објава, не значи дека ќе отидат да ви ја купат книгата. Се зависи од тоа што сакате вие да постигнете. Јас конкретно не се фокусирам толку многу, да, имам агресивна маркетинг кампања и на Facebook, ама не се фокусирам многу да ја расширам страницата моја на Facebook толку многу, колку што се фокусирам на тоа лице в лице да комуницирам со моите читатели. Читателите кои што доаѓаат во мојата издавачка куќа генерално и не се на Facebook. Така што, ете, најмногу дознаваат едни од други, ама би се надоврзала со тоа дека едно не значи ништо. Имам многу пријатели кои што пред јас да издадам во Матица, не ни сакале да отидат да прашат, затоа што сметале дека тоа е невозможно. И генерално, тоа е тој проблем со кој што се соочуваат многу млади таленти, тоа е дека сметаат дека ќе бидат одбиени. И тој страф од неуспех, условно речено, е оној кој што го попрекува патот до нивниот успех. Елена? Па, да, се сложувам дека треба да се најде начинот и дека секогаш финансискиот аспект нели е тој со кога се судруваме со проблемите. Меѓутоа, јас го немам некое искуство околу тоа за да можам да говорам по-детално. Имам среќни склоп на околности дека дел од моите книги се објавени како резултат на некоја награда. Така што, ете, и околу тоа не сум се соочувала секогаш многу, нели, со големи потешкоти. А конкретно за оваа книга која што интензивно сега работам, со која што ќе отстапам малку од поезијата, меѓутоа малку, не многу, станува збор за книга есеи, посветени на и размисли, есеи и размисли посветени на поезијата, со наслов Минич приречник за поезија. Требаше да се спремав да ја издадам многу порано, меѓутоа одлучив дека треба повеќе да зрее за да биде објавена и се надевам да биде што поскоро. Јас конкретно за таа книга собрав донации од читатели и читателки. Едноставно имав повик дека имам потреба од финансиски средства за да објавам книга. Транспарентно кажав колку пари ми требаат за тоа и луѓето почнуваа да ми најде на позитивен одзив. Да, секако. Так. Ако бидеме објективни, последниве години Министерството за култура поддржува, би слободно можам да кажам, млади автори, па дури имаше приговори и реакции дека станува збори за анонимни имиња. Дали сметате дека ова е мотивација плюс, особено да се создаде една нова генерација на автори, современици? Самата поддршка која ја добивате. Така да ми е можел да зборам, бидејќи никош не сум ни аплицирал. Меѓутоа, ја поздравувам инициативата, сепак има возможува на многу луѓе нели да ги добијат финансиите за да се издаде книга. Так. Сега сметам дека е многу полесно со финансиите. Јас кога ја тргнав да издавам Бездумникот, аплицирав прво во Министерство. Имав земено неколку награди, за жал бев таа година одбиена и мојата издавачка куќа настапи дека секако би сакала да ја поддржи нели мојата книга и понатаму не аплицирав со втората, затоа што пред се одреден процес кој што ете во моментов не сакав да чекам да дојде нели оној рок за апликациите, сакав да издадам книгата во моментот кога ја завршив. Сметам дека паричните средства од каде да доаѓаат се добродојдени. Ете, некои издаваат поддржани од нивните издавачи, други издаваат преку спонзори, трети преку Министерство. На крајот тоа не е она која што изворот на средствата, не е она која што ќе дефинира како вашата книга ќе помина на пазарот. Убаво е од каде да има, нели, ете така, пари за да се вложат во уметност и во културата.
но сепак на крајот, да речеме дека се сведува за жал во ова време на еден бизнес и она која што на крајот ве дефинира дали вие сте продаван или не. За понатаму дали нели ќе бидете поддржан од било каде или не. Така. Па, јас конкретно имам книга ова поддржана од Министерството, меѓутоа имам и книги кои што не биле поддржани од Министерството. А, сакам само да напоменам дека должност и обврска е на Министерството за култура да поддржува меѓу другото и млади автори. Се слагам се. Затоа што некогаш немаат нели друг начин да ја извадат да ја изнесат својот талент еве да речеме преточен на хартија во јавност доколку не најдат на друг начин пари убаво е да нели па не државата само, да се не станува збор само за финансии тоа министерство за тоа е тука па, така, за да поддржува културата а младите така. Автори дали дебитанти или не дебитанти да, се дел од таа имаат малку поголем проблем со тоа повеќе се поддржуваат еве да речеме било каде звучни имиња веќе докажани имиња токму од таа причина и се согласувам со тебе дека така треба да биде а како да се промовираат пред странската публика и дали се доволно промовирани македонските автори. Јас искрено не знам. Да знаев, ќе бев промовирана и преведена многу во странство, така што би сакала да чујам околу тоа и јас. Кај нас има еден проблем, а тоа е дека, мислам дека сега тоа се отвори агенција. Агенти кои што би ги застапувале авторите, не сум сигурна како тоа функционира, но во светот тоа функционира или преку агенти, агентот ги наоѓа издавачите и преводите и сето тоа. Тешко е кога доаѓате од мал пазар, на јазик, кога пишувате на јазик кој што многу малку луѓе го зборуваат. Затоа што е малку подолг процес, да речеме. Ета, јас имав таа среќа, мојата книга веќе излезе на бугарски. Тоа отида преку иницијативата на Министерството, ама случајно се најдав во Бугарија да подпишам со тие издавачи, па потоа тие си, нели, си аплицираа, ги вршеа тие административни нешта. Во меѓувреме, исто така, добив понуда за на германски и за на англиски. Тоа беше исто така случајно, тука беа издавачите, се заинтересираа за мојата книга. Доста е долг процес, од веќе година и пол чекам. Дојдов до последниот круг, така што ќе видиме. Генерално во странство, прво давате извадок и, нели, и кратка содржина на вашето дело, потоа доколку се заинтересирани, ви го бараат целиот ракопис, дали преведен, најчесто тоа е на вашиот мајчин јазик, па потоа се спрема она што го нарекуваат Reader's Report, или, нели, читателите даваат на одредена група читатели да видат што тие размислуваат околу таа книга на говорниот јазик нели на кој што пишувате. И потоа доколку тоа помине нели кај тие читатели пристапуваат кон издавање на вашето дело. На крајот читателите се оние кои што го даваат последниот збор. За жал ние не одиме, мислам јас не сум била до сега на одредени саеми, имам чуено дека агентите во Европа бараат личен контакт за да ве земат како автор кој што го застапуваат, од друга страна пак во Америка сите тие нешта се веќе електронизирани, можете да им испраќате ета така извадоци или пораки по имејл, само што проблемот е тука што нашите дела не се преведени, а реално е скапо да преведувате собствено дело без знаење дали тоа дело ќе биде дефинитивно издадено или не. Така. Пред се во Западна Европа и во Америка најчесто тоа функционира преку агенти. Да се стигне до тие агенти е навистина една тешка процедура бидејќи ти ја даваш книгата на агенти. Така. Па после они ја нуда на издавачки куки и така натаму. Земаат проценти, значи ти да, ама и ти да имаш агент, значи дека книгата ќе ти биде објавена. Друга работа е дали приказната кој што ние имаме напишано е соодветна за Западна Европа и за Америка и така натаму. Ние се гледаме на врвот ја преведов и кога ја прочитав реков премногу е локализирана приказната. Мислам, јас сум од Гостивар, се преведено, доаѓам од мал град во Гостивар, што значи тоа за американскиот читател, ништо. Меѓутоа, втората книга, Стравот, ја преведовме, не одевме преку агенти, туку директно ја обавив на Амазон, значи во Kindle верзија, што е бесплатно. Така. Тоа го направив и со една стручна книга која објавивме минатата година, Тајните на светските PR експерти. И со добра промоција, например, Тајните на светските PR експерти, преку нас, значи онлайн на Амазон, стигна до во бизнис сегментот на Амазон на пето место. Пак ќе кажам, многу е комплицирано, меѓутоа е тука, сметам дека треба да има една национална стратегија. Односно, на овие сајми што се оди во Франкфурт и така натаму, мора да има една национална стратегија да се идентификува куќа или агент, каде што ќе представува икс број на македонски автори. Бидејќи ова нас потребен е многу PR,
потребна многу макотрпна работа и ова е нешто што еден тим треба да го работи 365 дена во годината. Мислам дека не сме толку многу запознаени, општо и писателите тука не се толку многу запознаени со тоа како тоа оди. Реално сите информации ги има на интернет, ама тешко е, треба да се организирате многу околу целата таа работа. Се согласувам со Коста дека можете тоа сами да го направите на Амазон, ама кога се работи за фикција малку е потешко за преводот. Вие да гласот ваш во фикцијата не е ист на вашиот мајчин јазик и на друг јазик, така што потребно да имате добар преведувач од друга страна. Тоа нели се плаќа. Така што. Пример, еве мене што ми се случи за стравот на Амазон веќе 2 години, пред 3 месеци ми се јави издаваше куќа од Англија. Ми понудија, меѓутоа не се согласи на крај, меѓутоа они што сакаат да направат да ја симнам ја таа верзија на книгата и тотален ребрендинг да направат на книгата и рече се 90% од книгите да се промени по некој терк по кој они мислат дека таа книга треба да биде напишана. Така да. Зависи тоа. Мислам дека е можно. Да. Меѓутоа треба издавачките куќи тука да се споени кога се оди на сајм, додиме на сајм за промоција на македонски автори. Да, не само за да се да продаваме, мора малце бизнес сегментот тука да се уклучи, бидејќи во Франкфурт на сајм имаш 3000 издавачки куќи. Да, кај нас не се гледа на книжевноста како бизнес, и тоа е малку проблематично затоа што треба да има доколку авторите не се тие, еве на пример, ние мораме да бидеме самите свој PR и сето тоа. Доколку има ете агенција која што ќе ги застапува авторите, веќе авторите го имаат тргнато ете да речеме тој товар од плеките. Така што можна, јас знам за многу автори кои што првите нивни првите преводи се ги финансирале сами за да можат да стигнат воопшто на некоја странска издавачка куќа, затоа што некој да дојде на туѓ јазик да земе да ве чита, да ве дава на автори на читатели сето тоа е така. Тоа е друг проблем преведувачите. Па јас сметам дека имаме преведувачи, ама да. Имаме одлични преведувачи, меѓутоа начинот на кој што треба книгата да биде продадена на американски пазар, мислам дека процесот на преведување не е толку едноставен колку што. Јас би сакала само накусо, извинете, кога Институтот за македонски јазик организираше еден семинар на кој што бев присутна, тоест конференција на која што бев присутна, имаше еден македонист излагач од Германија, токму со тезата зошто македонските писатели и писателки не се пробиваат на светскиот и на европскиот пазар. Една од неговите тези беше лошите преводи со кои што ги нудат своите дела на издавачките куќи. Само толку. Така. Да, така. Веројатно губи дел од својата вредност, дел од што ме лошо преведено, мислам. Така. Го споминавте сајмот, има долгогодишна традиција, но се надевам дека што поскоро ќе достигне зрелост и ќе биде место каде што ќе се купуваат и продаваат лиценција, не само да има нели продажен карактер. Како и да е, веќе време за втор блок реклами. Продолжуваме со рекламниот блок, а веднаш потоа и со разговор на нашата вечерашна тема на дебатата. Се менува ли трендот, стануваат ли македонските автори се почитани? Семенували трендот, стануваат ли се почитани македонските автори во однос на странските? Темата на вечерашната дебата во отвореното студио на телевизија Нова. Подсетување, вечерашни гости во нашето студио се Елена Пренџова, Коста Петров и Вира Калин, како едни од најчитаните автори современици. Стигнавме до прашањето за популаризирање на македонските книги на странскиот пазар. Јас тука би подсетила дека Министерството за култура имаше конкурс во кој ги поддржува странските издавачки куќи за печатење на книги или превод на македонски книги на странски од македонски на странски јазик. Да, за тоа треба токму вашата книга Вера произлезе од овој конкурс. Повеќе. Да, за тоа треба да аплицира странската издавачка куќа. Генерално тука е проблемот. Нашето министерство ги поддржува нели преводите доколку странската издавачка куќа аплицира. И сега прашањето е како да се стигне до странската издавачка куќа да сака да аплицира за тие средства. Инаку за првото издание се покриени средствата за превод, не сум сигурна за печатање, не знам како оди тоа, тоа се веќе нешто кое што издавачите ги знаат. Мојата книга на бугарски така излезе. Издавачот аплицираше во неколку фондови и аплицираше во министерство, парите ги доби од министерство. Така што фондови има, ете да речем и меѓународни, и нашето министерство поддржува, само повторно станува прашањето како да стапиме ние во контакт со странските издавачи. Да, значи ни треба поголема информираност во секој случај. Се согласувате ли дека или дали воопшто е таква состојбата? 100 денари се многу за книга, а малку за кафе. Не знам, моите се 200. Моите се 300.
Добро, еве на сајмот, наскоро ќе се случи во пресред на сајмот на книга. Има книги за 100 денари. Да, па дефинитивно. Символично го кажувам да. Ова услов. Да, мислам. Тоа што го кажав за од цитатот за Оскар Вајлд, кога ќе влезете во книжарница, мислам, јас сум наоѓала цели книжевни студии печатени за Рацин, за Конески, кои што чинеле 100 денари. А од друга страна имаме бестселери кои што нели само ќе ја пролисташ, дали ќе ја прочиташ, чинат и тродупло. Така што повторно нели вредноста и цената и дали треба да ставиме еднакво или нееднакво меѓу нив. А дали се развива навиката кај македонската читателска публика? Да купува книги? Индиректно е прашањето. Да. Па, да плата за книги? Да, да платат. Генерално, не знам. Може би, меѓутоа се уште вистинските читатели ги користат библиотеките како главен извор и медиум за читање, бидејќи тие што навистина ненаситно читаат, финансиски не можат да постигнат да ги купат сите книги. Исто така и познавам и луѓе, а се повеќе гледам дека се омасовува тоа, што не купуваат книги од практични причини. Едноставно, им се трупа домот, да кажеме, немаат каде да ги стават, па затоа многу полесно ми е или ако веќе ја купат да ја подарат понатаму да биде читана, или се имаат библиотеката и од таму се користат нели извори кои што ги читаат. Коста, твоите читатели се подготвени повеќе да платат? Се надевам. Мислам дека цената на книгите е стварно премала, искрено. Значи, моите книги се движат отприка од 200 до 300 денари. Она што може би е позитивна во целава приказна, дека принтање на книга во Македонија е многу поевтено отколку во другите земји. Меѓутоа, мене од друга страна многу ме боли. Не ме боли, туку не се чувствам убава кога ќе кажат е, подари ми книга. Се викам 200 денари. Зошто, да, девалвација на трудот. Да, зошто би ти ја подарил. Со цел, може би тука издавачките куќи имаат огромен удел, за да ги направат книгите подостапни за сите, ги спушти, цените масивно се спуштија. И мислам дека ќе биде процес за таа цена да се продава по току кој што треба се продава. Так. Ако реална цена гледаме, книга треба да биде 500 денари. Меѓутоа, со животниот стандард тука, не знам колку луѓе би можеле да платат 500 денари за книга. Само накратко, Коста, извини тоа, ова и Александр знае, во писателската фела ние викаме книга за книга. Да. Тоа е веќе нели кога, ете, некако и колегијално се. Меѓутоа, кога ќе кажеш песна, поезија за кафе. Да, во пресрет на светскиот ден на поезијата, 21 март, има баш таква акција. Јас ја поздравувам акцијата, немам ништо против. Меѓутоа, дали може едно кафе да чини колку една песна? Затоа што мотото е плати со поезија, така? Да. Или дали една песна може да вреди колку едно кафе? Или едно кафе дали вреди колку една песна? Да, затоа што сепак е нешто безвременско, нешто што останува, нели? Па, Вера? Јас сметам дека... Ти ќе бидеш дел од акцијата, да, помислам дека ќе можеш дел, да се кажеш за твојата. Мене ева конкретно поезијата не ми е најака страна и тоа си го кажувам отворено. Јас сум таму, ете, јас да научам да пишувам поезија. Сметам дека тој настан не е направен и не ете така, не се одржува со цел да ги направи сите поети. Не може сите да бидат поети, како што кажа Елена, потребно е одреден, барем за поезијата се служувам дека е потребно да имате талент и ете така некој сенс да речеме. Целта сметам дека на тоа е популаризирањето на поезијата и ова е еден од тие начини, доколку ете скопските и во Велески се одвива тоа оваа година. Во неколку кафулиња, да, така. Да, во неколку кафулиња, доколку скопските кафулиња и велешките, нели, се подготвени за да, нели, изгледат во пресрет на таа акција, зошто да не? Мислам, интересно ќе биде, ќе има дружење и пред се сите ќе видат што значи да се напише поезија. Тоа нема да бидат некои врвни креативни дела, да. Во секој случај се потикнува. На крајот. А инаку за тоа дали е многу за книга, а малку за кафе, тоа 100 денари. Јас еве се најдов во една ситуација, мојата прва книга Бездомникот е многу поголема од мојата втора книга, а цената им е иста. И дури мои пријатели ми рекоа, па зарем цената ќе биде иста, нема да биде помала. Вредноста на делото не е во страниците кое што тоа дело ги има. И пред се мора луѓето да разберат дека авторите работат со години понекогаш на едно дело и дека 300 денари. Јас на почетокот им отидов на издавачите и им реков зарем не е многу и после тоа ми рекоа зошто си го намалуваш, си намалуваш цената на трудот, ти толку долго работеше на ова. Зарем 300 денари се премногу за ова да биде понатаму нели продавано.
тогаш свати дека ние имаме едно лошо размислување и ние како автори самите си ја намалуваме цената на собствениот труд и тоа го правиме сите заедно. И ето, јас се надавам исто како што рече Куста дека тоа ќе се смени, ќе видиме како, меѓутоа стандардот не е мал, еве да речеме дека јас сум задоволна ето со цената која што ја држат моите книги, иако странските книги понекогаш се продаваат и многу поскапо. Книгата има трајна вредност, во секој случај останува да ја читаат генерации и генерации после нас. Сакам да се надоврзам за Плати кафе со поезија. Јас бев една од тие поетеси кои што беа ангажирани во првата година кога се случи настанот. И навистина е едно забавно и интересно искуство. И сакам да кажам дека и покрај тоа што целта на настанот не е нели да се афирмира поезијата, и тоа сепак достигнува да се популаризира и да се интегрира во оние во кои што може би и никогаш не би посегнале така кон поезијата. Така што навистина има позитивен исход, нели која и да е целта, како и да гледаме на работите, навистина има позитивен исход настанот, конкретно кога станува збор за поезијата. Има ли навика нашиот народ да подарува книги? Ви се случило ли еве конкретно за некоја од вашите книги да ви кажат подпишем ја за некој друг на пример. Се купуваат ли книги за подар? Мене постојано тоа ми се случува. Јас постојано одам во продажните салони подпишувам книгите дали за карко, дали за подарок. Сметам дека ете тоа да речеме дека еден од првите подароци кој што ви паѓа на памет кога сакате да подарите нешто или е тоа наклип што останува. Да, или е тоа книга или е нешто така да речеме материјално што останува по долго време. Така што мислам дека повеќе се подаруваат книги отколку што се купуваат за себе. Дури тоа мислење е така го има. Јас ќе бидам малку саркастична. Простете, меѓутоа мислам дека кај нас се подаруваат книги тогаш кога нема излез што друго да се подари. А тоа тоа. Да, мислам не. Да излезам сега надвор од сарказм. Па не, така, напротив, не е сарказам. Тоа е реалноста дека со книгата нема да сгрешиме. Во секој случај, точно, еден неутрален, нели, така подарок. Меѓутоа... И поевтен. Ако му абетат. Без разлика, дали е... Па дури и да биде, нели, и поевтен и да е некој неутрален подарок, добро е се додека има луѓе што прифаќаат како подарок книга и се додека има луѓе кои што подаруваат книга. Нашата цел, како, нели, како автори и авторки, е повеќе да го масовиме тоа и да подтигнеме свеста за... Па мислам дека имаше и акции, подари книга, дури самите издавачки куќи подаруваат книги. Нели, тие се маркетиншки трикови, меѓутоа пак потикнуваат подарување книги. По смисол, ако купиш две, ќе добиеш трета гратис или така, меѓутоа пак повторно се поврзува концептот на книгата со концептот на подарокот. Така? Мене ми се има случајно ќе дојде некој да ме ги подпишеш овие 20 книги и ќе почне. Ова е за првиот браточот, ова ми е за комшиска, тоа ми е... И сега тоа ми е убаво. Мислам дека има нешто, бидејќи сега, ако збориме на некој спиритуален начин, вела дека енергијата на авторот, енергијата на тој што ќе ја купи, се пренесува преку книгата до... Нели, до личност кој што се купува. Така да мислам дека има тука малце и духовно толкување на што значи да подариш книга, дека не е само физички подарувам книга, туку многу повеќе од самото тоа. Да. Така. Меѓутоа, едно во што верувам е дека и сакам сите да се согласите со ова, дека треба се го цениме трудот и треба да ги промениме. А тоа многу често не се случува, да подаруваме книги. Односно, луѓе ќе пишат, можеш ли да ми подариш книга? Може Колку ли без пари, така има, натаму? Да, да. Мислам дека на крајот од денот дека треба да се плати за книгата. Ај, треба да сватиме дека книгите што ги пишуваме не се наши, не издавачите наши. Точно. Се така што... Може да се живе од пишување во нашата земја? Па... Ја мислам, имам собствена компанија и се бавам со нешто сосема друго. Меѓутоа ќе кажам дека имам фер однос од издавачката куќа. Редовно сум исплатен, немам никаков проблем. Редовно знам колку книги се продадени, уште колку книги се останати и така натаму. И задоволен сам од целиот пристап. Дали може да се живее или не, зависи од тоа како сакаш да живееш. Да. Јас сум еве студент се уште, така што да речеме дека за мојот студентски живот живеам со моите и сметките се платени. Се добивам
добри примања за она кое што ми треба во моментов. Мислам дека не може да се живе затоа што не знаете колку ќе ви треба за да напишете вашата следна книга, може би тоа ќе се години, а парите кои што вас ви стигнуваат се пред се ограничени затоа што имате ограничена читателска публика. Бројките се тие горе долу во Македонија, варираат до 10.000 читатели, да речеме, останатите одат по библиотеки и така натаму. Мислам дека ќе може да се живее тогаш кога ќе има книжевни преводи на страна и кога ќе има примања од страна. Сега за сега да речеме дека тоа се некои дополнителни примања кои што ги имате како автор. Тоа е во мојот случај, очигледно и во случајот на Коста, не знам за Елена, има многу автори кои што воопшто не земаат пари за своите книги, така што се зависи од тоа вие каков однос ќе се поставите со вашиот издавач и пред се колку сте прифатен на пазарот. Јас пишувам поезија, од антиката до денес нема ниту еден богат поет, ниту човек кој што се збогател од поезија, ниту ќе има во иднина по 21 век и повеќе не да. Таква е ситуацијата. Благодарам, мислам, убава е да желбата така. За жал, јас не сум насочена кон тоа. Она што останува, или сепак покрај се, ние заминуваме, јас лично како авторка, еден ден ќе заминам, ќе остане она што се нарекува книга и што сум го напишала. Така. Па, не ли, нека... Така, таа енергија, нека, не ли, нека продолжува. Мислам, нека накратона за тоа пишуваме. Па, за тоа пишуваш, ама во моментот кога престанува таа работа, гледаш... Веќе кога јас ја напишав книгата со таа цел да ја раскажам оваа приказна најдобро што можам да ја раскажам, зошто да не пробам да ја расширам најмногу што можам. На почеток ве најавив како едни од најзаслужните за негување, бидејќи сте писател, едни од најчитаните автори во нашата земја, како едни од најзаслужните за негување на македонскиот јазик. Јас овој разговор би го заокружила со мојот омилен стих од Анте Поповски, овде и звездите шепотат на македонски. Како го толкувате ви овој стих и која е вашата порака за крај на овој разговор? Па и јас мислам дека нели звездите ни шепотат на оној јазик или на оние јазици кои ги говориме и ги разбираме. А меѓутоа многу убава завршница даде. Наша должност и наша обврска како автори кои што и авторки кои што творат на македонски мајчин јазик е да го негуваме јазикот и да бидеме свесни за јазикот. Пред се да бидеме свесни за стандардниот јазик, потоа да бидеме свесни за сите негови диалекти и жаргони и да бидеме свесни кога и во кои контексти треба или не треба да го употребуваме стандардниот или жаргонскиот и диалектниот. Затоа што пред се како личност имаме собствени диалект, меѓутоа кога пристапуваме кон едно уметничко дело, да го почитуваме стандардно. Точно. Да, па и да го почитуваме уметничкото дело и да му дадеме нели соодветен јазик. Коста, на кратко. Моите звезди шепотат во јазикот на љубовта и разбирањето. Јас се го сакам јазикот, меѓутоа го сакам јазикот на сите околу нас и почитувам сите околу нас и сакам звездите на сите нас да шепотат за љубов. Многу космополитски. Најбави нешто, да. Јас сметам дека никој нема ексклузивно право врз звездите и дека, како што рече Елена, на сите ни шепотат на јазиците кои што ги говориме и разбираме. Јас сум голем љубител на македонскиот јазик, сметам дека е еден од најбавите јазици на светот, не знам зошто, така ми е топол, да речеме, и се обидувам постојано во моите дела да ги вметнам архаизмите како еден од ето така едни од зборовите кои што ги користам. Она кое што најмногу ми пречи е транскрипцијата на транскрибирањето на странски зборови во нашиот јазик, кое што се повеќе и повеќе се случува, особено во поновата генерација, ама ќе видиме, јазикот е жива материја, ќе видиме каде тоа ќе не одведе. И ќе се сложам на крајот со Коста најубава, мислам сите да се дебе, па нешо против кажете. Очекуваше Коста да не се согласуваме денеска. На дебата се сложувам. Рековме дека така ќе биде. Да, на крајот секој си го почитува и си го слуша јазикот кој што го говори и си го сака неизмерно. Ви благодарам што бевте дел вечер во отвореното студио на телевизија Нова, а вас почитувани исто така ви благодарам што бевте со програмата на телевизија Нова и ја проследивте дебатата на тема се менува ли трендот, стануваат ли македонските автори се почитани. Се надевам дека бевме пријатно друштво во вашите домови. Довидување.